Секој четврток на Радио Лидер. Скопје урбана приказна. Вечерно шоу со скопски приказни, раскажани од скопски урбани ликови. Секој четврток 20 часот на Радио Лидер. Добро вечер, почитувани слушатели на фреквенцијата 107,4. Ден четврток, резервираниот термин за нашата емисија Скопје урбана приказка. Добро вечер на сите оние кои не слушаат преку радио сигналот, преку етерот на радио и сите оние кои сте на Facebook преку нашиот видео стрим. Скопје урбана приказка 9 епизода заедно со мене Стефан Кирков. Како што знаете, претходна емисија посветена на нашата метропола, нашето Скопје, кое си го сакаме, кое сакаме да си го негуваме, но ова емисија е со цел да го пофалиме сето она во Скопје што треба да се пофали и сето она во Скопје кое треба да се искритикува. Од она мој искуство со досегашните гости кои ги имав во сите области, а тоа беа Борко Ристевски од спортот, не доведе имавме Зоки Фаси, Василевски новинарот од шоу бизнисот, така да имавме повеќе гости од сите сфери, можам да кажам дека чуваме дека Скопје е една темна приказка, дека Скопје го губи сеат. Бараме виновник, го критикуваме тоа што кажав, треба да се искритикува и апелираме за подобро утре, затоа што ова е нашиот град во кој сме се родиле, во кој не си има слушано најдобрите работи во животот, град кој треба да си го негуваме и да го оставиме на нашите потомци. Спремајќи се за денешнава емисија, за овој четврток, јас си забележав, се пишувам што и како да се подсетам. Последниве 2 недели во Скопје го одбележа неколку манифестации и е супер. И честитки за тоа. Една од нив беше знатна бубамара на популарноста во организација на Радио Бубамари и Ранко Петровик. Јас бев присутен таму и верувајте, видов многу убав народ, многу урбан народ кој е од Скопје, народ кој сака ивенти, сака да искочи навечер и сака да се помине убаво време, заборавајќи на сите оние дневни проблеми кои ги имаат, дали на работното место, дали домашни, дали здравствени. Сакам да кажам дека на Скопје не им фалат такви ивенти кои што ќе може да се поминат убаво. Потоа во четвртокот имавме, веднаш после нашата емисија, имавме и надпревар на градскиот стадион на нашата позната арена Тодор Проевски. Нашата фудбалска репрезентација играше со репрезентацијата на Малта, забележавме победа од 2:1, одлично ги почнавме квалификациите. И исто, на стадион беше препун, преку чинам дека 11.000 продадени карти, прекрасна атмосфера, добар резултат за македонската нација. Имаше и од други градови, но мислам дека проводуваше народот од Скопје. Така да, потоа најдоброто случување за мене како навивач на Вардар, во неделата Вардар го победи Пелистер во ракомет. Супер ивент кај што навистина видовме ракометен спектакл, но видовме немили настани инциденти за кои јас како очевидец и на самото место можам да кажам дека кривицата ја префрлам на организацијата, односно на Министерството за внатрешни работи, за кои ги сметам како компетентни кои мора да водат ред. Но ајде да ги заборавиме тие работи, да збориме за подобро утре, да збориме дека на Скопје му фалат ивенти. Сакаме Скопје да искочиме од дома, сакаме младите да не скачаат на безбедни места, сакаме да има што повеќе клубови, како што било некогаш, сакаме да едноставно живееме урбано, затоа што животот е краток. Ако што кажав, Скопје е во срцето на сите нас кои сме родени тука, па и на сите оние кои од другите градови живеат и веќе се скопјани. Вечера имам еден доста интересен гостин кој е стар скопјанец, го препознавате сите, ние го најавивме на нашите социјални мрежи, човек кој велат дека е креатор на наукниот живот во Скопје. За него може да прочитате и говорат делата затоа што бил прв менаџер на групата Магија, се сеќавате на Магија, на Нокаут, на Андријана Јаневска, Маријан Стојановски, човек кој е организатор на и можам да кажам го измисли Скопје Fashion Week и тоа е еден ивент кој трае со години. Ќе ме поправи тој во самите најави затоа што ќе ни раскаже многу повеќе за него и за неговите ивенти, неговиот живот. Велам добро вечер во студиото за Радио Лидер за Милодраг Цајо. За Милорад Цајо. Така, како си, ќе предеме на ти затоа што се запознавме веќе, дали можеш? Добро вечер, Стефан, на тебе и добро вечер на сите слушатели на Радио Лидер.
Прв пат сум гостин во Радио Лидер. Ми се допаѓа вашата работна атмосфера и како едно урбано радио, мислам твојата емисија веќе 9-та емисија. 9-та епизода, да. Мислам дека Скопје му требаат такви урбани приказни, урбани емисии. Проблемот е што се бавиме превише со политика, а немаме значи обични емисии кои луѓето сакаат да ги слушаат. Не затру политика во последниве десетина години, може поише. Јас како еден поранешен новинар на Skynet телевизија, да, и имав емисија Ординација 8, во првата постава бев на Skynet телевизија кај господинот Митко Манчев и кај покојната уредничка во тоа време Гордана Стошич. Мојата емисија се викаше Ординација 8 и во тоа време бев еден од креаторите кој имаше емисија која имаше своја приказна во тоа време. Така. Можем ли да слушнем навата? Јас си ја правам чисто овој проект Скопје урбана приказка затоа што ме боли за ситуација во Скопје. Еви со сите гости кои дискутираме на темата Скопје, велиме згасна некако урбаниот живот. Скопје го губи жарот. Ке се сложиш ли со мене или имаш некој свој коментар за тоа? Па, Стефан, ја мислам дека урбанизацијата на Скопје придонесе превише, да Скопје го изгуби својот дух и ја нема таа свежина која што ја имала пред некои си 30 на години и повеќе. Мислам дека Скопје беше препознатлив, имаше многу малце кафулиња и кафани кои беа многу актуелни и затоа луѓето знаеа кој е кој и ќе се видеа, а сега веќе мислам дека стануваме да кажеме метропола, каде што премногу има кафулиња, ресторани и почнува веќе да живее Скопје како западниот свет, како сите што имаат своји квартови и само таму се движат. Значи нема некоја градска шема да кажеме кој што било некогаш. Како што било некогаш. Да, тука те вратам малку во твојата младост кога веќе начнав нова тема. На кои култни места сега се сеќава дека кои спомените врзуваат за старо Скопје, оние места кај што сте искачале порано? Па добро, Скопје, као Скопје, јас прв пат кажувам, многу луѓе не го знаат тоа, иако нема да се сложат со мене, како се сеќавам. Значи, јас сум роден на улица Марксова 28 или Пиринска 28. Тоа е наспроти соборниот храм, кај што е тука зградата на Граве. Значи, во епицентарот на Скопје. Баш во центара. И во тоа време, значи, негде 60-тите години крајот, благодарение на еден мој вујко, покоен, многу млад почина, се викаше Никола Нико. Он почна многу млад да ме носи со него низ град, тоа јас го памтам и корзото што беше и пред Кенан, значи сум имал 5 години, бев така. Некој пргаво дете кој сакаше да се движи и да се забавува. Ја памтам и пошто он девојките што му беа и во тоа време и понатака мојата војна, беа тука пред Грација. Понатака веќе многу мал почнав да излегувам благодарение на мојата покојна мајка и тетка кој има многу доверба во мене. Па одев кај дедо ми да слушам приказни, они живеа во таа куќа кај што сум роден во Пиринска 28, а ние се населивме во Козле. Ја фактички моето детство го поминав во Козле како населба, една урбана, прекрасна населба, се уште го има тој дух. Мислам дека има населби се уште кои живеат така како порано. Сега има со урбанизацијата некои продадоа куки и така натака. Тоа беа нели бараки порано. Да, бараките, па сега се направи мини зградички се направи. Улица во Козле буквално дека се вожданат живеат. Да. Кога ќе помнеш буквално по 5 седмици каде што се движи од Капиштец нели кога лагаме во Козле. Јас сум Стефан на Јури Гагарин, така и
господинот Петар Гошев на иста улица сме ние. Јас сум Вожданец, Да. али Мабедов беше како ќе поминеш од како ќе се движиш, го поминува зала за вработување, црквата, нели, Света Петка. Така. И буквално све веќе нема бараки како порано. Аз се сеќавам тоа биле се нели поземјата со полски бараки кои биле кукички малечки. Сега е тоа направено, па што знам, По тоа е улицата Јури Гагарин, греота што се случува со фактички јас кај што сум, се води, значи, од стара последна 57-ца, од тој почеток, па сега до крај до Министерство за економија и до Агенција за администрација. Да, Значи, точно. тоа е некако проектирана улица која е неповрзана. Значи, зградите што се наспроти Алумина и сите тие се водат како Јури Гагарин. Сега приказката за Јури Гагарин беше слепа улица и ние тука игравме на мали голчиња. Не знам дали децата сега играат на мали голчиња, фудбал, бидејќи мислам, пак има колку толку игралишта во нашиве населби, али убавината на мали голчиња беше супер. Со два камена од една страна и од другата страна ги одбележувавме, игравме фудбал, имавме прекрасно детство. Се дружевме порано, некако тоа зборам со сите. Дали самото време го направи тоа? Ние сме друга сме играле Народна, сме играли игри без граници, Жмурка. Така е, така. Сме растеле буквално надвор. Сега ако ние се прошетаме после 21 часот на Скопје, не гледаме млади надвор. Па мислам дека дали времето го направи своето и целиот технолошки развој во светски рамки, буквално не оттуги еден од друг и не знам, сегашна младина мислам дека буквално сите се на социјални мрежи, на они другаруваат на социјални мрежи. Не само на социјални мрежи, цело време се геймери играат на компјутер. Ја мислам дека тоа е најлошата значи онаква болка која се појавува кај младите, затоа што они фактички се одродуваат, не се социјализираат. Немаат комуникација помеѓу себе. Тоа станало го говорам со моите гости, затоа што конкретно јас сум стар чиричен, се роден сум во Шајер на Павле Илич 5. Так. Ние кога сме се викале за фудбал, тоа немало мобилни телефони, фиксен беше скапо да свртиш и другарот да свртиш. Па зависи. Од тераса, Стефан, ајде, искачаме, играме фудбал. Ние сме биле, може кажем, по ден надвор. И тие пријателства се некако подраги. Подраги и траат. Младинава, така. гледам се дека не се дружи. Таков впечаток имам дека се одродија, некако немаат блискост, немаат комуникација, не контактираат помеѓу себе. И тоа е жално приказна, за што се... Мислам дека тоа не е само кај нас. Скопје после 63-та година, значи со самата урбанизација која се направија на селбите, имаше живот. Негде, ја мислам дека ние веќе како град го губиме тој квалитет на живење после 2000-та година. До 2000 така трета, четврта, пета година имаше некоја симбиоза, луѓе беа тука, знаеа да се движат. Имаше некои кафулиња кои беа многу актуелни. Значи, уште од почеток кога се појави како прв официјален официјално кафуле Камел, али пред него беше Грин кафе. Тоа е фактички првиот кафуле во Скопје и почнаа дружбите. Така. Значи, после часови, пошто учев у Корчагин, ние се собиравме, например, во 70-тите години, 77-ма, 8-ма, 9-та, пред Ванила. Ванила беше како последно... Као последно собиралиште. Али, дефинитивно, последно собиралиште се кај Грчка амбасада, Бонијани. Бонијани, да, сите тоа гостини го смеат тие, што го фатиле тој период. 5-6 година, после тоа веќе почнува да се отварат поголеми кафулиња, поактуелни, па се префрла целата гравитација на градот кој сакаа. Значи во Матиник како кафич 84-5 година дискотеките нормално работеа и као прва дискотека официјална во Скопје, јас не ја паметам, али еден поздрав до Васи Ивановски, познат диџоке на првата култна дискотека Техно Метал. И
таа траела негде до 72 година, јас сум бил многу мал. Али благодарение на мојот вујко и на моите значи пријатели негови, значи јас сум бил од 74 година во Мусандра на 11 години. Да, ме тоа е пошетале. познатата Мусандра. 73 година е отворен трговскиот центар, градскиот трговски центар, кој е најурбанизиран по сите значи основи. И Мусандра е направена по дискотека по сите стандарди. Другите се адаптирани дискотеки, значи ова беше строго правена за прво за ноќен клуб. 73 година до 74 Мусандра беше била ноќен клуб. Веќе од 74 почнува да работи како дискотека, бидејќи имало некои си несакани ситуации навечер, пошто официјално Мусандра била првиот ноќен клуб кој работел во Скопје до 3 часот. Так, тоа А било... ноќниот живот во Скопје и Македонија е после мојата забава 22 октомври 86 година во култната дискотека Огниште. Огниште. Да. Ај кажем да се вратиме се во тоа време. После велиш Огниште, на кој после места е сигурно и твојата генерација и помладиве сака ги интересира така места. Јас збора често кафаната Кермес дека била исто Да, тоа ние место. кога бевме прва година гимназија, значи така гимназиските денови, се собиравме во Кермес, па после во Езерце. Езерце не постои веќе ко кафеана, знаеме. Тата урнатината пред стадион, што е жалосно. Иначе беше прекрасно место. Значи имаше многу урбани и градски луѓе таму. Во тоа време пак се делевме такви, вакви, градски, неградски и така натака, да не зборувам. Во Патија доаѓа сосема друга беше публиката, бидејќи таму се вртеше многу често народна музика, па ние не ја сакавме народната музика и можеше да се забележат значи такви луѓе кои сакаат таа музика, преферира, додека во Кермес имаше жар нешто како македонска, како да кажам, сега евергрин музика. Значи се свираа некои стари хитови и така натака. Беа некои групи, бендови кои немаше значи допирна точка со народната. Да не се заборави значи едно од култните места, значи покојниот Славе Билбил или Тениско како едно од најкултните места, сегашна кафеана Уранија. Да. Тогаш беше Тениско, Славе Билбил е значи приказна за себе. Значи ако некој градски урбан лик. да, Имам некој слушнато. може да каже нешто што преживеал и доживеал. Скопје има многу хроничари кои оставиле печат. Секој мало си има свој Секој хронич. мало си имаш и своја приказна и свој урбан ликови во него. Али има многу градски луѓе кои оставија печат од значи своето дружење меѓусебно големи кругови на луѓе. Како да кажам, да не ги навредам бидејќи може би слушаат нашите слушатели на Радио Лидер. Постојат луѓе кои и колку да сакаме со некоја љубомора или нешто друго, сепак биле дел на многу настани и на многу случки, па дури и оние што ги викаме гафови и зезања, Така. присутни биле и затоа они се тие луѓе кои фактички може да се кажат дека се хроничари на некои настани во град. Во мое време јас секогаш, сега не знам дали е така, го чувствувам, секогаш ние постарите сме ги почитувале и секогаш сме ги гледале како една врста на идоли, што се вика постарите генерации. И сме имале почитување према нив. Сега ја мислам Го нема тоа, го мислам нема. дека се изгуби таа почита, се изгуби, мислам дека урбаното живење во Скопје. Јас паметам како дете, кога постарите ќе те пратат, играле пред нас фудбал или кошарка, кога ќе те пратат да идеш до продавница да купиш вода или пиво или небитно. Так.
Тебе ти било задоволство да појдеш и да купиш, не си смеел да кажеш не. Точно. Сега мислам дека со денешнава младина дека тоа не може да се случи. Сега да кажем се изгуби почита и она Скопје го изгуби жарот во културна смисла на зборот. Еве со Бракиов ќе го земе во Скопје. Да искочи Савајле некаде по булевареве, видиш општи хаос. Сите се нервозни, сите свират. Јас така не го паметам Скопје порано. Мислам дека не беше така. Стресно за живење станува Скопје. Стефан, прво и основно Скопје премногу се урбанизира. Она ти што го кажа сега дека те ќе не прателе да купиш тоа или тоа не е битно. Приказката е друга. Во тоа време, дали во твоето значи обкружување постоела една култура. Јас на пример сега тоа го немам доживеано од помладите генерации, па и од постарите. Имаше навика секој да каже добро утро, Дефинитивно. добар ден и добро вечер. Да. Значи три зборови кои се изгубија буквално во суштината кај луѓето. Јас не паметам кај мене во Влес, јас живеам тука на Анастас Митрев во Мичурин, некој да ме поздравил да ми рече добар ден, добро утро или добро вечер. На што се должи според тебе тоа? Па мислам дека веќе луѓето се премногу оптеретени со сите тие брзи бизниси, многу размислувања на средства, на пари. Порано Не обрнуваат внимание на децата дома со домашно воспитување. Порано имаше средна класа на луѓе што е веќе изумрена во нашето општество и беа со многу малце задоволни луѓето. Не им требаше многу пари. Имаа повеќе среќа. А сега луѓето стана заложници на парите. Од секогаш било тоа, али сега како што е, мислам дефинитивно е го промени целиот свет. Темна е приказка во Скопје, во нашето Скопје, ќе кажем урбано Скопје. Според тебе, јас со неколку луѓе пред денове кога те најавив дека ќе ми бидеш гостин, ми велат, прашај го сега, од каде го доби епитетот креаторот на ноќниот живот во Скопје? На урбаниот ноќен живот во Скопје. Па, јас не можам да кажам сам за себе си, али тоа може да го кажуваат луѓето. Благодарност до сите мои пријатели, слушатели на Радио Лидер и на другите, значи, кај што сум гостувал радио и телевизии, многу мал сум излезен во градот. И од многу мали нозе запознав Со луѓе, со контакти. и имав многу контакти. Јас сум еден сврзник на многу луѓе, меѓусебно кои станале после другари и се уште се дружат. Значи, мислам и од женската половина и од машката половина. Така. Јас живеам со сите и не памтам на некого да сум држал лутина и да бидам лут. Едноставно сум размислувал секогаш со секого сум гледал да не го повредам на некој начин во разговорот и да бидам многу толерантен. Сега, на некого е тоа веќе со други очи мене ме гледа, сега јас не можам некому да кажам да ме секакви сака луѓе, или да не ме секакви карактери. сака. Тоа е нивно право. Да. А иначе, као урбана легенда, јас можам да кажам затоа што своевремено БФТ знаат многу луѓе. Еден од првите креатори кои идеше во Италија, не се срамам да кажам дека сум шверцувал фармерки 76-та, 7-та, 8-та, 9-та до 81 година. Значи бев буквално како е она ТВ серија што беше Скопје вија Трст. Да. Значи секој петок, ако не, секој втор петок бев во Трст и уживав таму. Еве сега оваа година бев во Трст и тоа беше сега за празникот, денот на македонската борба за 23 октомври. И се навратив на минатото и така малце солзи ми потекоа. Сменете, значи, градот Трст, го нема ни Поинтеросо, ги нема ни тие бутици, ни Джовани, нема таа ужурбаност, многу имаше југословени, се пазаруваше во динари, не ти требаа девизи. Трст го доживеа својот расцут, додека
постоеше фактички Југославија како една целина. И сите луѓе фактички идеа таму, пазарува, беше едно време, памтам, снема кафе, па се набавуваше, беше дозволено 3 килограми кафе хаусбранд у тоа време да го носат. Луѓе шверцува, фармерки тогаш од тоа време, значи Фијаруджи, Пепер, Аутсайдер, Клипер, значи ова ти што ја носиш ова боја на кошула, светлата боја, почна фактички од Италија, избледени фармерки, пумпареци, 500 кето се појава, го има донесено 79-та година, а иначе пред тоа имаше исто овако, али не ги вика Леви Штраус е фактички фирмата, али 501 искочи како еден култен модел. Инаку италијански бренд на тоа време, значи што остави голем печат, значи ако немаш Фијаруджи, тие беа најскапи фармерки во тоа време, или Аутсайдер, или Пепер. Сега тие фирми веќе не постојат, затоа постојат Реплей, нели, и така натака, има многу други брендови кои веќе ги имаме во нашиве молови. Значи, приказката е не постоеа молови кај нас. Се уште, например, јас во Трст бев, култен, значи, мол, ние се викавме стоковна куќа, се уште постои, се вика Упим. И е прекрасно место. Сега Трст е, например, повеќе монденско место, почнува да живее од туризам и навлезење австријски капитал. Да се навратам за Скопје, значи тоа е негде таму 76-та година, во мојата таму 6-7 деление веќе бев многу присутен во Мусандра. Како менаџер или? Не, како гостин, али сите што идевме стално секој ден, па знаеш ли дека Мусандра знаеше да има луѓе и во понеделник и во вторник, али до 11 часот навечер. Значи до 23 часот работеше. После тоа мораше да се симнеш доле во трговскиот центар, старата автобуска, нафатиш 57-ца за Козле. За определено време, 11-15 последно. Ако не, дома те чекат во 12. Да. Ако не, после пешадија до дома или ќе го чекаш тој автобус што е у 12:20. После саат време има и уште еден у 1:20 имаше, знам, тој последниот. Да. Што го велат. Да. Сега докато прашам, гледајќи на твојот Facebook профил, ќе те чепна малку за Скопје Fashion Week. Затоа што на Скопје мислам дека му фалат такви ивенти, ти си еден од првите организатори, ако не и прв. Јас сум креаторот на Fashion Week. Така. Како почна? Иако влеговме во некои си дуели со познатиот манекен кој стварно е легенда и секоја чест на него, Мио Ристич. Мио ќе го поздравиме, Мио. И нема збор за тоа, али Fashion Week Скопје 1981 не постоел. Тоа така имаше напишано негде на Facebook. Значи он така да каже дека на Балканов ние сме ги поминале и Атина, и Белград, и така натака. Скопскиот Fashion Week, првиот е Fashion Week на Балканот е Атина, после Белград, па Софија, ние сме четврти, па после се Сараево, па Загреб, Како дојде до идејата сега да го организираш Скопје Fashion Week? Имаше во тоа време многу модели манекени кои работеа, кои ставија име и презиме. Приказката сега на јубилеот беше со јубилејната ревија да ги појавам тие имиња што биле пред 20 години актуелни и кои направија име и презиме. Сега имаме многу модели, манекени и манекенки, ама никој не ги познава, не направија име. Значи нема каде да направат. No name. Второ, многу време одзема организацијата на модната недела. Мене, например, во тоа време, значи пред 20 години, првиот е во Холидејно организиран, другите останатите беа во Александар Палас и траја по 7 дена. Значи тоа е огромна, значи, организација.
бидејќи ја во тоа време носев модели манекени и од Белград, и од Загреб, и од Сараево, и од Црна Гора, и исто така модни креатори, куќи од Белград, Сараево, Загреб, Софија и така натака. Сето тоа да го организираш и да го ротираш, па да им обезбедиш престој, храна, време, пари, нокевање и така натака, тоа е многу, како да кажам, не може, и колку да ми беше голем тимот, беше премал и немаше фидбек, што се вика, значи, а ти одзема од 90 до 120 дена, значи 4 месеци го спремаш. И мислам дека неблагодарно беше понатака да се прави, траеше, како да кажам, негде до 2006-2007 година, после како Сдружение Скопје, основачи на модна недела Скопје Македонија, кај што се појавуваат овакво 4 модни агенции, Quorum Models како ја, па Црнокрак, се појавува Model Scene, па се јавува Model Management и Panther Models. Не најдовме за сходно да се договориме, не во тој смисол, требаше, значи да се наоѓа, многу е тешко да се најде сега, ти си еден лик кој твојата емисија мора и радијава да бркаме спонзори и така натаму. Многу е тешко да се најдат средства, па нарочито во тоа време модните креатори кај нас секогаш има под наводници изговор дека се они модни креатори, дизајнери, па немаат средства да платат модна ревија, а пак им овозможиш да направат ревија за безпари, а ги има и на флаери, и на проспекти, промовираат со тоа се прават имиња. Сити лајти, на билборди, буквално се користат и после тоа ќе си ги продават моделите за... Ако значи беше трансформацијата од марка во евро, уште тогаш ги продава по 100 евра своите значи свечени фустани и така натака и мислам дека свативме дека нема место да се вложува во модела. Македонија беше во тоа време еден носител на текстилната индустрија. Скопскиот сајам имаше една многу добра манифестација, многу добар сајам, се викаше Модест, па изумре. Така како што изумираше македонската текстилна индустрија, така и модата, мислам, дека изумираше. Колку скопјани, јас паметам за Скопје Fashion Week, не сум присуствувал за жал, меѓутоа еве со кој да правам муабет, сите го паметат. Скопјани сакаат такви ивенти. И жалосно што ги нема. Ти си во постојан круг со луѓе и од модата, и од шоу бизнисот, и од пејачи, кој што кажав на почетокот си менаџер на нокаут, на магија. Муабетов ми е колку сега недостасуваат такви ивенти. Еве направивте сега јубилеј, јас гледав слики, таму беше преполно. Па ја Жилни се Скопјани или за... Значи, благодарение на мојата пријателка и другарка Јелена Костадиновиќ, кој е генерален менеджер на хотел Лимак. Да не беше хотел Лимак, немаше ни да се случи ова. Они беа покровители на целата работа и целиот ивент ние го организиравме, значи буквално да знаете дека никој не заработи средство. Сите од љубов го сработивме, и манекени, и манекенки, и буквално фризерите што беа тогаш тука студиоини, Бубе и Пеце Кулкат и Владо Ѓоргиев, познатиот фотограф и шминкер, и Владимир шминкерот. Значи буквално сите учествувавме од љубов. Сите се тие скопски урбани ликови кои ме значи, наброја. Сите буквално учествувавме само да се случи ревијата и да биде на изворедно ниво. И преполно беше. Јас многу сум благодарен за позитивните критики и тоа беше чисто да се одбележи. Јас за понатака не ми се верува дека ние ќе продолжиме да работиме. Секој ќе си го гледа својот дел на работата, тоа се модните агенции ќе си работат како модни агенции. Јас се повлекувам како организатор и како, значи, како нема да постои, значи, Скопје Fashion Week Македонија. Нека
Има други кои организираат знаеме Fashion Weekend се Света измори, Бургова и така сега нататък. од сето тоа се разочара. Па не само што се разочарав. Имаше разговори во текот на овие години кога тропав на врата по спонзори, да ти каже една ситуација на еден познат модел кој беше на функција и да ти каже дека модата не им е бренд за спонзорирање. Така. Ќе поразговарам уште затоа што мислам дека оваа тема и тоа како сакам да начнеме, затоа што сметам дека градов и држава не се ги заштитува урбаните ликови кои направиле белег и оставиле белег за Скопје, но морам прво да ги спочитуваме нашите реклами кратко, па се враќаме пак со разговор во студиото. Пак те фати црвено светло. Честитки. Што туку придонесе кон загадувањето на воздухот во Скопје за близу 19 грама јаглероден диоксид. Замени го возилото со возење велосипед или пешачење и придонеси за здрав живот и чиста животна средина. Активноста ја спроведува Центарот за истражување и креирање политики, поддржан од Шведска преку програмата за развој на Обединетите нации. Животот им носи тешки предизвици на твојот дух и на твојот организам. Знаењето ќе ти донесе сила, но карактерот ќе ти донесе почит. Мултифункционален центар за боречки вештини и спортови. The Strongest Aerodrome. facebook.com/TS Aerodrome.
Почитувани слушатели, се враќаме по кратката пауза во студиото на Радио Лидер со мојот гостин Милорад Цајк Цајо. Разговараме за нашето Скопје, разговараме за него како еден скопски урбан лик, организатор на Скопје Fashion Week. Па застанавме цел на баш на темата колку години јублеј направи сега? 20 години рано. Да. Кажи дека си некеш повеќе да бидеш како Не, да го секам, организираш? затоа што мислам дека многу малце се вложува во делот на организирање модни недели или сега модни викенди и така натака, затоа што тие што се организатори знаат колку тоа чини пари и колку време одзема и таа енергија што ќе ја вложиш, значи не ти се враќа со некој си добар позитивен фидбек во смисол на средства, на пари, а ќе одвоиш време, ќе изгубиш време и плюс мислам дека најинтересно е што модата не ја рачунаат како уметност, како дизајн. Значи, јас се судрив во тие времиња со некои луѓе, со нивни толкувања дека многу лаички, дека уметноста е вајарството и сликарството. Друго ништо не е уметност. Јас само можем вака да ти покажам, бидејќи не можеме бидејќи сме на радио, и овој микрофон што е пред нас е уметност како да го направиш. Значи, чашава што пијам вода е уметност како да ја дизајнираш. Така. Не може да се да подразбираме под уметност сликарство и вајарство, а другото нема врска. Све е уметност. Значи тоа е човечкиот ум чим го репродуцира и прави, значи идејата, таа е уметност. Затоа што кажувме дека темна е приказка во Скопје, буквално овие ивенти се разречени. Кога Скопје не живее, немаат млади двете дискотеки има Скопје, клубови со жива музика да не правиме мовети, изумре оној урбан живот во Скопје. Скопје најголемиот развој го има од 86-та година, кога после тоа, значи од таа легендарна забава од Огниште, македонското угостителство, тогашно Македонија Турист и Метропол добија побара од тогашната власт, не постоеше Министерство за економија, туку беше СИЗ за економија при тогашното, значи, собрание на Македонија и извршен совет, мислам дека беше тогаш, во тоа време, добија дозвола за работа после 23 часот. Како што добија дозвола за работа после 23 часот, буквално сите почнаа да побаруваат, значи сите приватни, значи кафулиња, дискотеки и така натака да бараат работа, ова дозвола за работа после 23 часот. И ги знаеме, тогаш се појавуваат легендарните големи хипер дискотеки, као што беа МНТ 87-8 година. Пред тоа беше дискотеката Метропол како нова дискотека, одлична. Хардрок, исто да го слушаме. Хардрок се појавува после тоа 90-91 година, а иначе имаше летни дискотеки као што беа Текила, па Естрада или Плаја Виста, што е вика после тоа, Горила, па постоеше една дискотека кај што е ова како се вика паркингот пред Борис Трајковски и базенот во Карпош, се викаше дискотека Веспучи. Скопје имаше еден многу интересен живот. Тоа беа, значи, годините 76-та, 7-та, 8-та. Сега не знам дали прават младиве такви дружења. Мислам дека ти си го фатил тој дел. Значи, журките беа најглавниот момент. Значи, кој прави журка, прави Стефан журка. И ги поканува сега, кои се гости, негови пријатели, другари. И тој што ја организира журката во тоа време, значи, требаше да биде набавено пијалок, значи, сендвичиња, во тоа време, оние ги памтиме, оние
со ајварче подозгоро А, со така. За кетеринг што Да. сега, да. со кисело краставичи и така натака. Па после тоа почна да доаѓаат некои неканети гости и се смени ритамот на журките. Значи кој ќе си дојде треба да донесе пијалокот со себе, иначе нема што да пие. Интересен бил животот тогаш во Скопје, док на И дружењата. тие журки после се пренесоа во фактички поимот забава. Поимот забава, значи почнува забавата да биде негде 79-та, негде крајот, 80-та, значи едни така легендарни ликови на градов по еден легендарен бутик Лонза кој се отвори 79-та година. Почна да прават во дискотека Таверна во понеделник забави. Они ги земаа влезниците и ги делеа на своји луѓе. И така се правеше тој круг на забава на луѓе, значи само своји луѓе. Значи они беа едно друштво градски ликови како Зоки Малиот или познат Зоки Джубокс, Зоки МЦМ, Кочо Циган, покоен Бато Лонза, покоен Дуич, тука беа Васко Лонза кој е негов проект, газдата на овакво Джокер, покоен, па ајде да не збориме за тоа, ете, Теофил Тофо, певач и он во тоа време. Значи, луѓе кои почнаа да прават нешто ново и после тоа почнува Бојан од газдата на еден култен кафич, ова кафич кој беше во стариот трговски во Капиштец, се викаше Бас. Бојан и една легенда на рок музиката Нонте кој живее во Австрија во Грац. Они почнаа да ги земаат влезниците, па да продаваат. После тоа почна Бато, четвртиот најмал бев јас. Така е, како човек кој ете од најмала возраст, можем да кажеме за тебе стоат проекти, организатор на Скопје Fashion Week, менаџер на најдобрите бендови, ке нас човек кој практично доаѓа од културата, од модата. Колку град Скопје, се овде не навлагам во политика, без разлика кој да бил тогаш или сега градоначелник, го повика Сајо и му понуди помош, да, ти си наш урбан лек во Скопје, дали ти помогнеме, дали не се секат Министерство за култура, значи јас постојам повеќе од 86-та година, значи официјално е полноќната забава, а иначе како забава почнувам да правам негде од 80-та година, значи од 80-та година колку е тоа, 53 години? 53. Значи јас немам земено од државата ни денар. Нема ти спочитувано да те повика било кој градоначелник, ако гласавме сега ни градоначелник, ниту пак Министерство за култура. Никогаш немам од државата земено денар. Значи да не се моите способности, пријатели, спонзори кои знаеа да препознаат настан, значи да кажам, она што требаше да го нагласиме на слушателите. Великденско кафуле е првото кафуле, мој проект 97 година. До 97 година Скопскиот сајам не работеше како место за настани, за ивенти, за концерти. Тоа е првиот чекори од Великденско кафуле, почнува да доаѓаат оние познати имиња на, пошто Скопје беше многу култно место за техномузиката. Значи од Пол Ван Дайк, од Армин Ван Бурен, од Карл Кокс, од веќе не знам кои не имиња DJ Тиесто, кој не помина низ низ Скопје и во тогашната Скопски сајам првата кала или поточно наречена своевремено Метрополис Арена. Мои ивенти таму, јас што сум ги правил се журките, исто така ретроактив, која јас во тоа време 2007 година на 22 или 3 декември беше рекордот негде 10.000 влезници беа. Браво. Значи пак доаѓаме до заклучок дека
никој во градов, дека емисијава сепак за град Скопје, не се најде за сходно да текне дека да ги заштити тие градски ликови како тебе и тоа резултира со Сајмот Велиш се изморив препушта на некој друг. Ке се најде ли друг цел? Ја не верувам дека некој би се напочил да го прави тоа што го правеше ти ти. благодарам многу, Стефан. Многу од моите генерации, значи кои сега сме во поизминати години, за себе кажувам, имам една мисла и мојата забава е култна. Веќе 4 години не ја правам, се вика Forever Young, за секогаш млад. Слушателите или кои знаат, идеше еден серијал во 4 епизоди, ги има сега на YouTube, беа во продукција на македонската радиотелевизија. Тука се појавија многу градски менаџери и власници на познати кафулиња. Требаше како проект да продолжи македонска радиотелевизија да го прави уште 6 епизоди, ама не знам што беше причината, застанавме. Сакам да кажам, мислата за ова, за секогаш млад. Значи, генерацијата која порасна, а никогаш не старе. Затоа ја правев таа емисија, ова забава Forever Young. Затоа што сите во нас, во себе си, секогаш се чувствуваме млади, само бројката е она што го менува човекот. И мислам дека тие генерации кои сега седат дома и немаат каде да излезат, бидејќи ништо не се случува за генерациите кои пораснаа, а сакат да излезат, освен кафеаните, нешто во тој смисол, некоја таква забава нема. И да не кажем, има добри концерти по кај нас, али сепак многу не само што се многу ретки, како да кажам, зависи кој доаѓа и повеќето се преориентирани сега во малите места како што се Филхармонија, Македонска опера и балет. Големи има концерти во Борис Трајковски сега во поново време и во салата Јане Сандански. Мислам дека таму нема таква дружба која ќе се видат. На моите забави како што беа Forever Young се гледаа генерации од 30 до 70, тоа беше на 5 април првата во 2019 година, имаше негде околу 3100 луѓе, не можев до 3 часот наутро да ги избркам. Не да ги избркам, не сакам да напуштам. Другата беше на 23 ноември исто 2019 и кога се спрема во 2020 на 4 април да биде, тогаш веќе почна короната, ковидот и некако се изгуби тој континуитет. Еве сега чекаат да правам забава. Не знам, може би ќе правам, али све зависи од материјалните средства, затоа што секогаш знаеш, Стефан, ние организаторите зависиме од средства. Треба да платиш сала, озвучување, обезбедување, конобари, шанкери, и енергија, и време, и финанси. Тоа е многу финанси и тоа сега многу тешко се добива од спонзорите. Нема такви средства кои ќе ти можеш да ги обезбедиш, а еден таков настан испод 10.000 евра не. Нормално, сега знаеш како, ја велам, ако еве, Скопје метропол, еве, конкретно ќе зборам сега, зашто ти си ми гости на таа генерација, зашто градот Скопје, гласавме за програма, нели, за модерно Скопје, кој што вели Даниела Арзовска, не се сети на вашата генерација да помогне, го повика Сајо, вашата генерација сакам да направите, да се дружите, да го вратите малце сеот, да се видите луѓето помеѓу себе. Ако имавме 2,5 години ковид и не оддалечи сите од сите сегменти, станавме диви луѓе, можам да кажам. А сакавме нешто подобро и гласавме за нешто подобро. Ја гледам дека не се слушува ништо ограв. Искачате сега некаде, се гледате? Јас се гледам, се уште гравитирам, имам доста пријатели кои зуе име низ градов. Повеќето сме преку ден него навечер
Денски шеми, денско кафе, да. Знаеме да идеме на некои места кај што се актуелни и така натака, али ова што го загатна со Данила, па не знам, ако била урбана градска, јас би ја познавал. Не сум не ја познавал. Не ја познава никој, а гласав ми и поверував во модерно Скопје. И многу ми е жал што е така. Мене ми е жал, али ако била дел од градот, она ќе знаеше да ги препознае кои се градските урбани ликови. Тука е проблемот број 1. Ниеден градоначалник што бил на градов не бил градски урбан лик. И до каде не доведе сега, доаѓаме до 2023 година. До сега Скопје се е политички ставено преку политичките партии, ама ниеден градоначалник не е градски од Скопје. Да. Потеклото е од некој друго минато. И не може да го врзува и да го сака емотивно Скопје, кој што можете ама не го вие старите препознаваат, Скопјани, ние ама не го младите. препознаваат тие градски урбани ликови. Да, тоа Она баш како викаат, станал градоначалник. Во искачал пред Бони, искачал пред Ани, како не го познал? Или го памети Кермес? Така, Го памети, ја памети Опатија? Ги знае ли старите места? Или на железничка да јаде, стара железничка, кај што проаѓаше возот, после 11, тоа го викавме ВПШ, ваша последна шанса. да. И таму да јаде слушано за тоа. да јаде кокошка или плескавици со пиво. Значи не е градски лик. И тоа не доведеве да Скопје доживува еден темен мрак и на темнина, идеме се полошо и полошо. Ако старата скопска чаршија паметиме дека било култно место, ние секој страна што ќе не дојде од надвор, каде ќе го прочиташ, што не можеш што во изгија да го носиш или сите мол видел надвор еден тон што се вели такви центри, Така. ќе го прочиташ во Скопје на некои култни места кај што нели ќе се чувствува да има што да види. Старата скопска чаршија е со години, значи има традиција, има беше жива. Имаш ивенти, ќе се сетиш можеби звуците на чаршијата, беше еден ивент кој ние сме чекали да има имало бендови со Јас сум работел во чарши. така. 88 година имам работено во еден легендарен кафич, тоа беше зенитот на чаршијата, се викаше Рандеву. Тука се познати кафичи, имаше 20 кец, па кај Џаџу, па имаше на Панта кебапчилницата кај Куно, па Мондријан, значи тука беше Жива била собиралиште чаршијата. невидено. Шар кој сега го срушија Да. на тогашната фирма Меркес. Тоа беше едно култно место. Жива беше чаршијата, баш и со Шоте зборев. Као кафич. Да, ќе го поздравам и Шоте, оно имаше бастион, како се викаше галерија. Сега Галерија, он кога ја имаше, тоа е кога беше умре чаршијата после 100 години. но Он се појавува во чаршија, Шоте негде пред нема ни 10 години, така, 2010-та, 9-та, така нешто да, беше. само да кажам, ето, можеби тоа бил последниот период додека била жива чаршијата. Сега чаршијата. Па да, ама он кога беше безбеден. беше веќе падната и Предумирек. изумрена. И он на некој начин таму во безистенот која е напред галерија малце и го врати Пробаа духот. да го вратат Го сега, врати да. духот. Али мислам дека проблемот со чаршијата уште 80-тите години некако го помина тој дел и сега е она атракција нормално само за странските туристи. Има и навечер наши. Еве кај пивницата. Да, пивница Кепане, горе работи, горе. Кепане има бендови, тоа мислам дека едно од ретките места кои функционира. Вака кој ќе видиш глобално, Скопје стана квартално место. Значи, Ама, кога не е стана, безбеден град. кога се направили зградите лептокарија беше врвулица. Па после тоа се случи еден падна лептокарија, немаше жив човек на. Па и сега нешто не функционира. Не, сега функционира одлично, сите кафулиња и кафеа ни си работат, доаѓаат значи младината и луѓето кои живеат од тие населби Карпош 1, 2, 3, 4, Тафталиџе 1, Тафталиџе 2, Козле. Значи тука има некое сврталиште, па како да кажам, нема нешто да кажеме некои луѓе, еве, јас кој ги знам, таму се движат. Ето доаѓа се Исто како аеродром што
аеродромци викаат аеродром држава. Така. Пола да ги прашаш, не знаат каде е центарот. Си имаат своји култни кафулиња, си одат тамо. Затоа го кажам, Скопје стана више голем град. Значи, преголем град, премногу се урбанизира, се прават многу станови, многу згради. Ја не знам Кој живее во тие станови? Не само тоа, кој живее во тие станови. Кога сето тоа ќе дојде во Скопје да живее, што ќе остане од Македонија? Да. Празни села. Ништо Тоа друго. сепак е, мислам И дека градови. план на политиката која треба да си го направи своето, да не биде само да, Скопје главен град, се слагам и треба тука да биде све, но мора да поработат и другиве градови да заживеат. Не, Ние ако се прошетаме на Стефан, истокот, наше е проблем. празни се градови сега. Нема Проблемот е, значи, уште од бивша Југославија, не се воведе закон за жителство за Скопје. Требаше да го направат како што го направи Љубљана. Љубљана ден денеска има 250.000 Да, жители. тоа сум чуo, мислам не пуштат. нема Тешко е теорија да добиеш жителство. да, жителство. И требаше тоа да се направи со закон. Второ, држава гледаме до кај ни е чергата, значи не бидува како народ, буквално не бидува, затоа што Љубљана функционира и Словенија, затоа што имаат комплетна инфраструктура. А ние немаме инфраструктура. Значи, да имаш инфраструктура, патишта, железници Македонија, ја мислам дека никој не би ги напуштил своите родни места и да дојде да живеат во Скопје. Се празни ли Скопје? Па не, мислам дека не. Многу млади луѓе го ја напуштаат држава и градов, затоа што својата перспектива не ја гледаат повеќе. Разочарани се буквално од се што се случува тука. И јас имам низ за мои пријатели кои замина, кои во Америка, кои во Германија, велат, не ме влече веќе ништо да се вратам во Скопје. Не е тоа Скопје што Стефан, се јас сакав живеев некогаш. во 85-та година, година и пол дена живеев во Стокхолм, во Шведска. Значи, Шведска има прекрасен систем, социјален, ама ја нема таа драшка што го има оваа бивша балканска држава Југославија и како што живеат, значи, дружењето, она социјализацијата наша, како што има во Македонија, во Србија, во Црна Гора, во Босна, па иде да кажем и Хрватска, така натака. Значи, ја нема таа социјализација на дружење. Таму е буквално како што викаат црногорците. Посол, куќи, посол. Ништо друго нема. И искачаат да се направат лом, пошто во Шведска е забранет алкохолот, има специјални продавници систем Болагет, и они кои ќе дојде петок сабота, ама тоа е, мислам, такви алкохолизирани, не сум видел никогаш. Сакам да кажам дека тој е добар систем. Значи, за заработка, за пари. Ама да станеш роб на пари дека имаш многу убав живот, не би рекол, кај нас да овој живот што го живееме, тука во Македонија и во Скопје, да е просечна плата, да не кажам, да не претерувам, 1000 евра, па ја не знам дали некој ќе си отиде од овој убав живот. Така. Нема ни еден да мрде од Скопје и од Македонија да си оди, ако е просечна плата 1000 евра. Гледаш ли светло во темниот тунел во Скопје? Дека нешто може да се мине на подобро, зборам за Во Скопје? Еве, во смисла прво да се врати сеот на Скопје во ноќниот живот, во денските забави, во дружината на Скопје. Или веќе го достигнавме. Стефан, знаеш, ја да ти кажам, мислам дека си има некои ограничувања, тоа го направи она што го бараше Европа и Европа цело време EU, што јас сум против тоа. Значи, кога го донесоа законот за пушење, веќе угостителството падна на пола. И после тоа со воведувањето на новите лиценци за дискотеки, нокти клубови, кабаре и така натака, веќе се избриша тоа на годишно ниво што го плаќаат и нормално се изгуби тој, се направи еден дисконтинуитет, луѓето веќе почна, нели, се одвикна она, знаеме колку се пушеше во дискотеки, во клубови, така натака и во кафулиња,
и сега мора да имаш еден дел за пушачи, еден дел за непушачи и така нататък, и веќе ги ограничија, што гледам во Европа многу тоа не се ни почитува, али кај нас ние сакаме да бациме рака на Европа за да влеземе што повргу Европа, али со тоа нема никогаш нема да влеземе. Така. И Скопје може да биде добро ако секој градоначалник почне да размислува за граѓаните на Скопје и веќе мислам да престанеме со тие социјалистички на оние репортажи и новинарски ете се направила таа и таа улица. Срамота е да се фалиме дека сме направиле некоја инфраструктура. Тоа е нормално на запад. Па гледаш, само ке се испосликаат направивме тротоар, дрворед, сликнеме, ставиме на сайт. Тоа е нормално. Што направив улица. Тоа ти е работа да го пречи. Ама тоа си избрана тоа е нормално. Ти треба за тие граѓани да бидеш. Да. Еве Скопје, ја, например, еве, сега имаме премногу возила, нема улици. Каде е градскиот татко да размислува за нови улици? Кај се тие сообраќајни инженери да направат нови улици? Да го растеретат? Место да го растеретат, они прават сега пешачки зони. Не сум против пешачките зони, ама има премногу пешачки зони. Ние не сме на еден тротоар, еве, сите идеме во Солун, замисли ги колкави се мали тротоарите во Солун. А ние имаме пешачки зони како една авенија. Да, ама не само тоа што не прават, и тоа што е направено го комплицираат. 3 месеци беше Патов автомотосојуз, кај Мир Балкан, заглавен, тоа е во строг центар, во срцето на Скопје, ти 3 месеци ти треба да ставиш асфалт? Па се смеја. Сега ќе ти кажам ова. Кај бриколаж. Една споредба. Не знам дали си поминал кај бриколаж. Една споредба. Да ти дадам, што го паметам ова, пак ќе се навратам за Стокхолм, за Шведска. Значи, јас имав пријатели кои работеа на изградба на улици, беа срби. За недела дена, улица од 500 метара ја асфалтира и ја ставиат комплетната инфраструктура од овие, кажи го, цевки за парно, значи и одводи за канализација одводна, ваква, так, све за недела дена. Влегуваат 200 камиона, багери и влегува цела, значи една група на луѓе, не знам колку беа таму, 200-300 луѓе, се завршува 500 метара улица. Епа и кај нас тоа се може ако се сака, но гледаме дека има тројца работници на еден булевар, ама како беше она рачињата во Медот, се тепаат кој да земе тендер. Ама не, не сме таков народ. Ние сме за таму добри, ама за тука не. Еве имаш еден куп примери, ќе застанат 5 души, еден работи, другите 5 работници гледаат. Гледаат, да. Има така разлика многу голема. Да. Така да се ближиме до крајот на нашата емисија, сега да те прашам, што работи сега? Сега работам во Агенција за млади и спорт во одделение за односи со јавност. Так, во Младотов што го правев со луѓе со кои се сретнав оваа недела и најави дека ќе ми реш гостин, мора да пренесам дека без разлика на тоа што може би цела се сеќа изморен од сето тоа, разочаран, луѓето те бараат назад со твоите забави, со твоите ивенти, затоа што Facebook беше преплавен со слики од Скопје Fashion Week. Видовме кои се луѓе гравитира и беа таму присутни, така дека еве конкретно од неколку луѓе дека ти пренесам, дајмо мотивација дека Скопјани го бараат, нема откажување. Сето тоа е во ред, али без средства не можеш да направиш нешто. Јас се надевам дека ќе ја направам, им благодарам на сите, значи, пријатели мои кои секогаш ме на некој начин ми даваат позитивна енергија за да направам настан за Скопје и како што вели мојата сопруга, ти живееш, вика, за градов, а дали ќе заработиш или нема за да работиш, вика, тоа не ти интересира, битно полно ти е срцето да каже дека забавата ти била супер и дека све било одлично.
ти живееш вика за тоа. Да, јас живеам за такви настани, али без средства дефинитивно Стефан не знам дали ќе Ајде, ово нека биде напознато и овој проект е така скуп и урбана приказка, што кажа. Жално за генерациите кои пораснаа и никогаш не стареат, а немат каде едва и чекаат да ја направам Forever Young. Не знам. Добив некои понуди од овако за организација во овие еминентни као Јане Сандански и Борис Трајковски, али нивното изнајмување е премногу скапо. Премногу скапо, да. И неам намера да го правам тоа, значи без спонзори и луѓе кои ќе застанат позади мене, што се вика, за да го направам тој проект Forever Young. И второ, како да правиш ивент кога на секој начин и кога да направиш, одма после тоа ти доаѓаат од заштита на авторски права зам. Тоа што викам, не функционира ништо, темно е Скопје, не функционира системот во Скопје, не функционираат градските власти, починајќи горе од Данела па се до доле. Јас ти благодарам што ми беше вечерот гостин. Можам да ти гарантирам дека Скопје урбана приказка како емисија и етерот и видео стримов на Радио Лидер ти ги отвора широко вратите за секоја промоција што ќе направиш во иднина. Навиваме да направиш, апелираме до сите компании, можам да кажам, апелираме до град Скопје да се помогне за и Forever Young, зашто многу други работи, затоа што ретки сте вие старите Скопјани кои си го сакате Скопје и ние помладите мора да ве чуваме и да ве мотивираме дека вие треба нас да ни го пренесете тоа. Ти благодарам многу, Стефан, само да се навратам на еве сега во моментот ми текна. Значи ова што го спомна за градот Скопје. Овој јубилеј што го направивме во Лимак требаше да го спонзорира град Скопје и требаше да се случи уште во јуни месец. Али ние не добивме ни денар тоа да се направи. И кога се појави некој кој ќе застане позади нас, затоа го направивме и фала му на Бога, испадна како што треба и одлично и остана, значи голем печат низ медиумите и буквално сите го зборуваат. Одекна супер, јас таму видов на Ирина Спировска, многу познати еминентни имиња. Така, значи сакам да кажам, не застана никој позади тоа. Така да, знаеш како викаат, за да направиш нешто, како викаат, колку пари, толку музика. Така. Кој што кажав, нека биде потикова, нека стаи некој прст на чело и нека размисли, затоа што ако се го сака Скопје, секоја позиција е минлива. Денес си тука, утре не си. Така да сепак треба, ако си некаде некоја функција, да оставиш нешто позади себе. Точно. Ти имаш многу оставено позади себе и за овој град направено, така да треба да те заштитат и да те мотивираат да преша. Ние помладите стално ќе бидеме тука да ти помогнеме за се што треба. Ти благодарам уште еднаш што одвои време и што беше гостин. Честа беше моја. Така да ти посакувам многу успех и ќе се видиме повторно сигурно. Се надевам дека ќе бидам пак гостина во твојата емисија и на Радио Лидер и ви благодарам на сите слушатели на Радио Лидер. Така, почитувани слушатели, тоа беше 9-та емисија од Скопје урбана приказка. Ете, 9-ти пат, како што дебатираме со старите Скопјани, со урбаните ликови од Скопје кои ми се гости во емисијава, морам да го дефинирам и морам да го кажам тоа без разлика дали на некого пречи или не. Темна е приказката во Скопје и во Скопје не се случува буквално ништо. Место да одиме напред како сите метрополи, како сите луѓе кои си го сакаат својот град, ние за жал одиме во една темнина каде што гледаме низ град, освен казини и аптеки кои работат навечер, не гледаме урбани клубови. Животот во Скопје дефиниравме дека згасна. Згасна сите убави работи кои го врзува и беше Скопје препознатлив и по ноќен живот, и по дружење, и по дневни забави, и по дневни кафулиња. Така да апел до сите кои си го сакаат овој град да поработиме на секој поле, затоа што Скопје едно не е во срцето и мора да си го сакаме и почитуваме нашиот град. Почитувани слушатели, се надам дека го задржавме вашето внимание овие 60 на минути. Ви најавувам уште една урбана приказка во нареден четврток со доста интересен гостин на истата тема, на истата фреквенција. Ве поздравувам од студиото на Радио Лидер.